почнува втората фаза од изградбата на технолошко-индустриската развојна зона Струмица. Инвестицијата е со вредност од околу 72 милиони денари, а ќе се гради потребната инфраструктура и пристапен пат. 70 пријави за штети од јануарските снежни врнежи досега се доставени до Општина Струмица. Најголем дел од нив се од населеното место Куклиш. 585 корисници над 26 годишна возраст го остварили правото на туѓа нега во изминатата 2016 година во Гевгелија. Добро дојдовте во централното издание на дневникот на телеканал А1 за оваа сабота. Започнуваме веднаш. Почнува втората фаза од изградбата на технолошко-индустриската развојна зона Струмица. Инвестицијата е со вредност од околу 72 милиони денари, а ќе се гради потребната инфраструктура и пристапен пат. Дирекцијата за технолошко-индустријски развојни зони распиша постапка за избор на изведувач за втората фаза од изградбата на потребната инфраструктура и пристапниот пат до технолошко-индустријската развојна зона во Струмица. Вредноста на инвестицијата е од околу 72 милиона денари. Индустријската зона треба да биде поврзана со регионалниот пат Куклиш-Банско-Ново Конјарево. Планирано е да се изведат по две влезни и излезни ленти од зоната со широчина од по 3,75 метри и да се догради необходната инфраструктура во рамките на самата зона. Во ТИР Струмица, во изминатиот период, собствен погон на површина од 13.000 метри квадратни гради американската компанија Johnson Controls. Оваа Гринфилд инвестиција почна со реализација во мај минатата година. Фактот дека Johnson Controls, компанија која што е застапена во повеќе од 150 држави во светот и во чии што капацитети работат близу 160.000 вработени, повеќе пати инвестира во своји капацитети во Македонија, представува еден вид доказ и, ако сакате, магнет за други компании да дојдат тука, да видат какви се условите за инвестирање и да започнат со реализација на своите инвестиции. На одлуката за инвестирање предходеше период на обсежни анализи, разговори со станоци, но како резултат на успешноста на владините политики за подобрување на бизнес климата, компанијата повторно избра Македонија како најповолна дестинација за реализирање на својата инвестиција во Југоисточна Европа. Изградбата на ТИР Струмица започна со реализација во септември 2013 година, кога беше најавено дека за целокупната инфраструктура во рамките на зоната ќе се вложат 4,9 милиони евра од државниот буџет. Индустријската зона е планирано да се протега на површина од 25 хектари. Со инвестицијата треба да се изгради внатрешна сообраќајница, електроенергетска мрежа, водоводна мрежа, атмосферска и фекална канализација, телекомуникацијска инфраструктура и улично осветлување. Остануваме на тема економија. Странските инвестиции се двигател на македонската економија. Владата се труди да привлече што е можно повеќе странски инвестиции кои ќе донесат голем број на работни места низ земјава. На југоистокот овие компании, освен работни места, ќе овозможат и пласман на македонските производи на европскиот пазар. Очекувањата од најавените инвестиции на големите корпорации во југоисточниот регион од земјава и тоа од рударската индустрија и земјоделството допрво треба да се реализираат, бидејќи нивното реализирање бара време, истакна Саша Груевски, советник за инвестиции во влада на Република Македонија. Овие инвестиции се очекува да создадат голем број на нови работни места во овој регион. Веќе се чувствуваат плодовите од оваа инвестиција која што најави 20 милиони долари во инвестирањето во развој на целиот овој бизнес. Од него до сега се реализирани околу 11 милиони, така да очекуваме целата најавена инвестиција да се реализира и да се вработат 300 луѓе кои што беа најавени дека ќе бидат вработени. Според Груевски, овој регион е земјоделски, па така овие компании ќе овозможат земјоделските производи да бидат извезувани претежно во земјите од југоисточна и источна Европа. Како една од позначајните инвестиции за овој регион, тој ја издвои Johnson Controls, во која во моментов работат 581 лице, а се очекуваат и нови вработувања. Една од најзначајните инвестиции во овој регион е инвестицијата на поранешен Johnson Controls, денешен Адиент. Инвестицијата исто така беше најавена на 20 милиони долари,
и со завршување на целите градежни зафати и со отпочнување на производството се очекува да се вработат 1500 лица од Струмичкиот регион, што веруваме дека е значајна придобивка за овој регион. Инвестициите на овие компании на југоистокот не само што ќе овозможат нови вработувања за жителите од регионот, туку компаниите ќе имаат и што да понудат на европскиот пазар во однос на производството на квалитетни земјоделски производи, но и квалитетна руда. 585 корисници над 26 годишна возраст го остварили правото на туѓа нега во изминатата 2016 година во Гевгелија. Тоа се лица со умерени, тешки и длабоки пречки во менталниот развој, лица со потешка и најтешка телесна попреченост кои не се во можност да ги задоволуваат основните животни потреби. 585 корисници го остварили правото на туѓа нега во изминатата 2016 година во Гевгелија, соопштуваат од Меѓуопштинскиот центар за социјална работа. Право на паричен доместок за помош и нега од друго лице имаат лица над 26 годишна возраст со умерени, тешки и длабоки пречки во менталниот развој, лица со потешка и најтешка телесна попреченост, потполно слепо лице, како и лице со трајни промени во здравствената состојба, на која му е необходна помош и нега од друго лице, заради тоа што не е во можност да ги задоволува основните животни потреби. Клучно во исполнување на барањето на остварување на правото на туѓа нега е конзилиарното мислење кое што пациентите, поточно потенцијалните корисници на правото на туѓа нега, го добиваат од соодветната здравствена установа каде што биле на лекување. Тоа се прави со закажување на мој термин од страна на матичниот лекар и на закажан термин потенцијалните корисници на правото треба да се пријават и да го добијат соодветниот документ, така наречен конзилиарно мислење за остварување на правото на туѓа нега. Потоа целокупната документација од здравствени установи каде што потенцијалниот корисник се лекувал треба да биде донесена во Центарот за социјална работа. Лицата кои се до 26 години, а здравствено се немоќни, спаѓаат во категоријата на корисници на добивање посебен додаток. Правото на туѓа нега изнесува 3800 или 4300 денари, зависно од здравствената состојба, а може да се добие на 6, 12 и 24 месеци, утврдено од Стручната комисија. Андријана Стојановска, државен советник во Министерството за локална самоуправа на Република Македонија, во разговор во отвореното студио на телеканал А1, зборува за искористеноста на средствата од програми наменети за развој на општините. Југоистокот досега има многу успешни проекти кои допринеле за голем локален развој. Да се фокусираме на програмата за прекогранична соработка со Грција и Бугарија, бидејќи нели во овој регион учествувал, апликантите учествувале во тие две програми. Да речеме, преку програмата за прекогранична соработка Македонија-Грција во изминатиот период југоисточниот плански регион има реализирано проект за утврдување на можностите за подобрување на патната мрежа во руралниот прекограничен регион, предел од прилика, и во рамки на овој проект има изработено студија за можностите, а има изработено и цела техничка документација за еден локален пат Гјавато Грчиште, значи во рамки на овој плански регион. Понатака, во рамки на програмата за прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Бугарија е добро познатиот проект во општина Василево, изградената детска градинка. Понатаму, североисточниот плански регион, кој што исто учествува во програмата Македонија-Бугарија, имаше исто успешен проект за мрежа на инклузивни училишта, прекогранична мрежа на инклузивни училишта. Преку тој проект се направија инфраструктурни зафати, реконструкции во 7 основни училишта во насока на подобрување на условите за дечињата со посебни потреби. Исто така се спроведува обуки на наставниот кадар, со кои што обуки тие се информира и се
обучија за модерните техники за тоа како да се справуваат и да им помагаат на дечињата со посебни потреби. Не знам, во источниот Плански регион, да речеме, беше забележан еден проект за изградба на мултимедијален центар креатива. Беше изграден и опремен мултимедијалниот центар. Понатака беше направен кластер за креативни индустрии во кој што членуваат членки и од двата погранични региони, сакам да кажам од двете држави. Така да, од прилика, тоа се проектите кои што, значи, јас разбирам дека граѓаните сакаат да видат визибилност и да почувствуваат некаков ефект. И токму заради тоа, и токму само во тој момент, ние можеме да бидеме сигурни дека сме ја остварили целта. Заради тоа, значи, се прават аналитики, се ценат и потребите на местното население, кои се приоритетни проекти за нив што би требало да се имплементираат и понатаму таквите се аплицираат и добиваат финансиски средства. За Министерството за локална самоуправа е рамномерниот регионален развој. Тоа е политика која што ја спроведуваме од 2009 година навака и секако локалниот економски развој. Значи, преку подготовката на програми и проекти се обидуваме да ги детектираме приоритетните потреби и да помогнеме заедно со општините да се спроведат проектите кои што се важни за граѓаните. Исто така, Министерството за локална самоуправа континуирано го следи процесот на децентрализација, односно, веќе, ако земиме дека децентрализацијата како таква е завршена, сега е процесот на развој на локалната самоуправа. Постојано се прават аналитики и истражувања, се проценува во кое поле на општините им е потребен особена помош или поттик и понатака тоа се преточува преку ресурните програми за да тие слабости кои што биле утврдени да може да се надминат. Финансиската стабилност на општините е секогаш предизвик за централната власт, како што и веќе кажав, со одредени мерки и активности кои што на годишно ниво во програмите на соодветните министерства се зацртани, се спроведуваат и на тој начин мислам дека со еден систем таков на комплементарни мерки ќе може да успееме да направиме локалната самоуправа финансиски постабилна, појака, бидејќи само како таква ќе биде успешна и тоа е успех за централната власт, како што кажам. 70 пријави за штети од јануарските снежни врнежи досега се доставени до Општина Струмица. Најголем дел од нив се од населеното место Куклиш. Од Општината информираат дека увидот на терен се уште трае, а по неговото целосно завршување ќе се прават пресметките и извештајот ќе биде доставен до Советот на Општина Струмица. Од објавувањето на повикот пред 10 дена па до денеска до Комисијата за утврдување и проценка на штети од природни непогоди при Советот на Општина Струмица се доставени 70 пријави од граѓани кои претрпеле штети од снежните врнежи во јануари. Најголем дел од пријавите, односно 52, се од населеното место Куклиш, а останатите од други населени места. Според Ацо Георгиев, председател на Комисијата, увидот на терен се уште трае, а по неговото целосно завршување ќе се прават пресметките и извештајот ќе биде доставен до Советот на Општина Струмица. Поради снежните врнежи кои што ја зафатија територијата на Општина Струмица во текот на месец јануари, имаме пријави од граѓани за причината материјална штета. Поради тоа, Комисијата за утврдување и проценка на штети од природни непогоди при Советот на Општина Струмица ги известува сите граѓани на Општина Струмица кои имаат материјална штета на пластеници, стакленици, како и штети на градежни објекти, да дојдат во просторијите на Општината и да поднесат барење за увид и процена на штетата. Те замолуваат граѓаните, кои што имаат штети од снежните врнежи, барањата
да ги достават во најбрз може рок. По усвојувањето од Советот, извештајот за проценитата штета ќе биде доставен до Републичката комисија за процена на штети, а потоа и до владата на Република Македонија, која ќе донесе конечна одлука дали ќе има и во колкав процент ќе биде обештетувањето. Граничниот премин Богородица Евзуни денеска е блокиран поради штрајк на грчките земјоделци. Граничниот премин Евзуни е затворен за сообраќај, а останатите гранични премини Меджитлија и Дојран кон Грција се отворени. Вчера се очекуваше дека Министерството за земјоделство на Грција ќе постигне никаков договор со грчките земјоделци, кои веќе три недели блокираат патишта во знак на протест против штедењето. Три часа траеле преговорите на представниците на владината делегација на чело со Министерот за земјоделство Евангелос Апостолу, со представниците на синдикатите кои ги представуваат земјоделците во Грција. Но компромис не бил постигнат. Ништо позитивно не излезе од разговорите, изјави Евангелис Бутас од координативниот комитет на фармерите кои протестираат. Тој ги повика сите грци во вторник во центарот на Атина да се приклучат на протестите на земјоделците. Патните блокади ќе продолжат, најавија од таму. Утре со почеток во 10 часот по повод празникот на Мајка Божја Лурдска и денот на болните кој се слави на 11 февруари, скопскиот бискуп Киро Стојанов во катедралата Успение на Пресвета Богородица во Струмица ќе предводи светата архиерејска литургија. Во католичката црква на утрешниот ден, која е недела на блудниот син, а исто така славиме и празник на светите три светители Василија Велики, Григорија Богослов и Јован Златост, славиме на најсвечен начин исто така Мајка Божја Лурдска и светскиот ден на болните. По тој повод ќе дојде нашиот владика, неговото високо пресвештенство доктор Киро Стојанов, ќе служи ова архиерејска свет литургија во присуство на сите наши свештеници од нашиот апостолски екзархат. И по тој повод, на крајот од света литургија, ќе имаме и свечена процесија, носејќи го кипот, статуата на Мајка Божја Лурдска околу црквата. И затоа ги повикувам сите наши верници, кои се во можност на утрешниот ден да дојдат. Света архиерејска литургија ќе биде во 10:30 часот. Исто така, на крајот од света литургија се молиме за болните. Ги повикувам исто така сите кои се во можност, болни лица или лица со посебни потреби да дојдат, ќе се молиме за нив и од нашиот владика, доктор Киро Стојанов, ќе бидат благословени. Бестселерите се и понатаму најчитаната литература меѓу валандовчани од градската библиотека Гоце Делчев велат дека новата година ја почнуваат со редовна набавка на книги токму од авторите на бестселери. Библиотеката Гоце Делчев ја почна новата сезона со набавка на нови книги од најчитаните автори меѓу валандовчани. Меѓу новите наслови, верните читатели ќе може да поземат изданија од авторите на бестселерите, а нови изданија има и за најмладите. Во библиотеката велат дека се задоволни од тоа како ја завршиле 2016-та година. Добро е, задоволна сум и од бројот на набавените книги и другиот дел кој ги добиваме како подарок. Читателите, мислам дека како што купуваме книги, така и се повеќе се заинтересирани за книгите што ги имаме моментално и за набавка на нови наслови. Изминатата година имаме купно набавено околу 800 примероци на книги и околу 600 наслови како книги. Во градската библиотека, која е сместена во просториите на Домот на културата 25 мај, велат дека редовно набавуваат книги, од кои дел се купуваат, а дел ги добиваат или пак им се подарени. Најчитани се Райли, Баркли, Гио Мисо, значи тие се најактуелни. Донато Каризи, Джули Джеймс, така што еве и годинава ја почнавме со набавка на нови книги, деновиве купивме некои нови наслови, меѓу нив можам да ги спомнам исто така од Лусинда Райли најновата, Ангелско дрво, Донато Каризи најновата, од Баркли најновата, нешто од Джули Джеймс,
За помладите историјата на Нарнија ја набавивме, веќе е комплетна, и други наслови. Годишното членство во библиотеката Гоце Делчев во Валандово чини 200 денари. Книгите се позајмуваат без доплата и треба да се вратат во рок од 15 дена. И за крај овој дневник да ги проследиме вестите од светот и регионот. Најмалку 6 лица загинаа, повеќе од 120 се повредени во силниот земјотрес кој го погоди островот Минандао во јужниот дел на Филипини. Земјотресот со јачина од 6,7 степени по Рихтеровата скала регистриран е на длабочина од 10 километри, додека епицентарот е на 13 километри од градот Цурига, соопшти Американскиот геолошки институт. Центарот за предупредување од цунами на Пацификот соопшти дека нема опасност од цунами. Во текот на утрото се почувствувани уште 89 помали потреси. Полската премиерка Беата Шидло е во стабилна кондиција откако вчера беше повредена во сообраќање на несреќа во Јужна Полска, соопшти нејзиниот портпарол. Шидло беше пренесена со хеликоптер во Варшава на медицинско тестирање и покрај тоа што докторите и нејзиниот портпарол рекоа дека не е тешко повредена. Несреќата се случила во јужниот град Освицијем, каде што Шидло е родена. 53-годишната премиерка патуваше во конвој на главниот пат на градот кога друг автомобил удри во нејзиното црно Ауди предизвикувајќи да се удри во дрво. За две години од банките во Албанија украдени се над 10 милиони евра, јави дописникот на МИА од Тирана. Грабежите биле спектакуларни, почнувајќи од оној на 13 февруари 2015 година, кога во близина на железничката станица во Тирана на излезот од банка во грабеж беа однесени 3 милиони евра. Разбойниците пукаа со калашников во воздуха, физички го нападна и приватното обезбедување. Подоцна беше пронајдено само напуштено возило со кое тие избегале. На 3 декември 2015 година на патот кој води кон меѓународниот аеродром во Тирана четворица вооружени лица маскирани во полицески униформи под закана со оружје украдоа 3,8 милиони евра и побегнаа во непознат правец. Најмалку 17 лица, меѓу кои има и деца, загинаа во стампедо на стадионот во северниот дел на Ангола, десетици се повредени, соопшти полицијата. Паниката се прошири на фудбалскиот натпревар во Ангола во покраината Уиже за време на мечот меѓу клубовите Санта Рита де Касија и Рекреативо Дели Боло во рамките на домашната лига. Илјадници гледачи се обидоа да влезат на преполниот стадион со цел да го гледаат натпреварот предизвикувајќи метеж во кој луѓето паѓаа на земја, а причина за смртта на овие 17 лица е газење или задушување во метежот. Лошата контрола на публиката во Абиџан пред квалификациите за светското првенство од 2010 доведе до 19 смртни случаи, а во стампедо во 2001 година на стадионот Акра во Гана загинаа 127 лица. Ви благодарам на вниманието со кое ни следевте. Останете и понатаму со телеканал АЕД. Пријатно.